Младиот Атанас Стефанов е избран за нов претседател на Општинската организација на Демократски сојуз на Кочани. Така решија присутните партиски членови на изборното собрание што се одржа викендот. Стефанов е дипломиран правник, адвокат од Кочани и на функцијата во партијата доаѓа на местото на досегашниот прв човек Јоце Илиевски. На седницата присуствуваше и Павле Трајанов, претседател на Демократски сојуз, кој пред присутните зборуваше за актуелната политичка состојба. При тоа тој нагласи дека Македонија е во длабока политичка криза која ја загрозува стабилноста на државата, економскиот развој и евроинтеграциските процеси. Трајанов, меѓу другото, повика на разумно однесување и водење сметка за државните интереси од сите партии, посебно од лидерите на партиите што се вклучени во преговорите за излез од кризата. Тие што ја генерираа кризата мораат да понесат политичка одговорност, посочи Трајанов пред присутните членови и симпатизери на Демократски сојуз.